И нашиот македонски исток лежи на оризови полиња, кои ги сече змиестиот пат над кој се извиваат планини, полни со борови, дабови и букови шуми. Овој густеш од дрво води до Малеш, име по кое е наречена нашата екзотична Малешевија. Таа е лулка на беровските копаничари, кој го облагородија овој буен регион со уметност од човечка рака. Според преданието, името Малешево е илирска кованица од зборовите Мал планина и Малеси планинска местност. Некои од научниците сметаат дека топонимите Малеш и Малешево доаѓаат од старословенските зборови Мал лес и Мала шума, за нас раскошна и чудесна. Тишината, опојот, воздухот, амбиентот, концентрацијата на ароми и вкусови, едноставно си се вгнездиле и во местото кое заслужува да се нарече манастир, заради енергетскиот раскош, природниот набој и автентичниот концепт на ред, склад и едноставност. Приказната за ова место е толку убава и приемчива, прва во Малешевскиот пречек. Местото оддалеку маркантно и вклопено во беровската идила го навестува шармот на Берово, чија есенција е собрана во едно репрезентативно јатро. Се што дала природата, овде дополнително преработила и украсила човечката фантазија. Храната е боженствена, атмосферата суптилна и впечатлива, а гостопримството врвно. Мастраф Муабет е емисија која што ги промовира традиционалните вредности и македонските убавини. Во ова издание ние сме во Беровската котлина, каде што ќе уживаме во беровските специјалитети, во убавините на Беро, во чистиот воздух. Не треба да одиме во Швајцарија, бидејќи имаме Швајцарија во Малешевско издание. Ќе уживаме со нашите гости, ќе уживаме и во вкусната храна, ќе уживаме во приказните за славната историја на Малешевскиот крај, за војводите и за останатите приказни кои што ќе следуваат во наредните 40 минути. А на вас ви препорачувам да останете, да се опуштите пред малите екрани и да уживате. Круна на овој топол амбиент е срдечниот пречек кој ви најавува да се чувствувате како дома. А колку што е убав овој крај, уште толку поубава е менаџерката на хотелот Манастир, Дина Муцунска. Берово е мало чистилиште, во кое ова убаво вклопено гнездо, кое грее како кандилце, со право го заслужува името Манастир. Баш за релаксација, за одмарање. Ти направи една фотографија? Е, хајде. Може. Не сум да бува сред тези што ти повише по другите. Може. Вели, да пиеме кафе.
Берово е еден од најубавите македонски градови и крие многу убавини, ама и многу тајни. А со кого би го представиле Берово во најубавото светло, ако не со нашиот денешен гостин, господинот Благое Мехаџиски? Е вовде ке кучата на Радоило Малешевски Берово. Е тука, вове е тука. Вове да. Овде ка кучата која е срушена. А додека овова куча тука, кај мојот стан, овде ка ова куча, е кучата на Врговци, која била седеше на првата, на првиот народосубитен одбор во Берово. Тука присуствувал Апостолски, кога го формирал првиот ослободен одбор 44-та година. Е, овде кај сега веќе влегуваме во градот. Овој плоштад, ќе ви кажам слушка за него, тоа беше некаде пред 10, пред 12, 15 години. Овде кај немаше ништо. Беше вака многу мизерно да речеме. Јас тука бе со некои мои другари и дојден господин од надвор од некој друг град и викам, имам закажано, вика на плоштадот, вика во Беро, вика каде, а ние сме тука. А тука беше се прљаштини, не средено. Јас викам, беше ме срам да му кажам дека тоа плоштадот, и му реков, слуша, ја не сум од Беро, викам, извини, ја викам, не сум од Беро, прите некој друг. А видите сега, иначе јас тука имам па некаду по 60% во овој плоштад, во канделабрите, во и доле ќе го видите споменикот на Никола Петров Русиски, исто така од мене, дар на градот. Еве, тоа е најстарото мало во Беро, видите тие за стари кучи, отпред војната, од Првата светска војна. Од 18-та година, 15-та. Кога е мирно? Да. Видите, компаративно стари и нови кучи. Да. Берово не би било тоа што е денес без бари. Зад овој прекар се крие моторот на регионот, неговата движечка сила. Овој извонреден лик денеска е патрон на градот и целата Малешевија. Благој Мехаџиски, уште од дете влюбен во делата на Толстој и со пасија кон добрата литература, го трасираше патот кон своите визии да се оствари како хуманист, помагајќи им на сите, а посебно на своите сограѓани и својот роден крај. Уште тогаш ја понесе улогата на столб на фамилијата, превземајќи ги обврските за перспективите кон добро и квалитетно образование, не само за себе си, туку и за своите најблиски. Пред многубројните предизвици и инвестициите во фамилиарниот интелект, младиот студент беше амбициозен, но пред се снаодлив и секогаш оригинален. Кликер. Благодарение на неговата иницијатива и чувство за предприемаштво и бизнис, уште тогаш стана хит со својата идеја да ја освои Италија, но на еден поинаков начин. Успеа да им ја отвори вратата на стотици студенти, носејки ги во бари, во шанса за подобра иднина. Од тука го доби и прекарот бари кој подоцна откако со крупни чекори навлезе во сферите на медицината и фармацијата, за пошироката јавност стана Зегин. З за здравје, Е за едукација, Г за гаранција, И за информација, Н за надежд.
петте букви кои му го определија животот кон една благородна мисија, станувајки фармацијски бренд на овие простори и пошироко. Денеска студентот е патрон, кум на градот и регионот, заради многубројните добродетелства и грижата кон развојот на својот роден крај. Приказната за момчето, кој се одложи со љубов на родната Малешевска колевка, продолжува од денешен агол, директно од сеќавањата на нашиот ексклузивен гостин. Ове спомен кој Никола Петров Русински, еден од научените македонски револуционери, и тој го крстил, точно го крстил мојот татко. Он умрел во многу скромна положба, мислам на состојба, 43-та година умира без никакви стипензи, без никакви, како да речем, помоши, бенефиции, привилегии. Привилегии, бенефити, затоа што он никој пат не сакал да заземе страна, да го продаде и да го на македонскиот интидитет да го замени за некоја друга привилегија, како што некои сакале или ја добиле отпосле. Благое Механџиски бари. Од каде на Димакот бари? Па видите, јас кога отидов на студија во Скопје, пошто јас немав пари да студирам, татко ми без работа, три сестри студираат, и јас сите ги издржав, како јас издржавател, јас организирав тогаш екскурзии. Како студент, тоа го знаат сите, моја генерација, после мене и мене, кој ме затекува на факултетот, организирав екскурзии за Италија. И првите екскурзии ги ние носевме од пругата, од пристаништо Бари. Во Италија имаше фери бродове. Да. И така одевме. И така беше релацијата, првата Бари, разбирате? Да, да. Да. И, а после отидовме горе на Венеција. Јас имам преко 26-27 милијади студенти однесено во Италија. Маша на екскурзии во тоа време. Еве, тука беше школото во која учев јас, осмолетката, сега нема. Таа беше една од нај, како да кажам, добри, најдобар центар за расат на најдобрите и лекари, инженери после војната. Мршевскиот крај од овека израсна најпознатите лекари, најпознатите инженери, најпознатите правници, најпознатите хемичари, дрвни инженери, мислам. Се имате тоа завршено медицина, така? Да. Е сега. Вие сте еден од нив? Е па добро, јас да ги кажам другите. Еве, тоа е црквата, исто така, посветена, и кампанаријата. Сето тоа е, како да кажам, дел од беровчани кои го сето тоа на некој начин во најтешките времења кои било забрането да се прават на православните цркви во Берово. Е, тоа е площадот, тоа е площадот од кој јас пред 25 години се срамев да кажам дека сум на площадот и дека сум од Берово. А видите сега како убаво. Овдека се сеќам од згоре до доле 75.000 имаше она присутни на концертите од Здравко Чолич и Северина, кој ги ја целосно. Здравко Чолич и Северина во Берово. Во Берово, да. Браво. Браво за беровчани. Навистина изгледа убаво и чисто. Браво, живо. Еве тие кандераблите. Еве го Димитар Попѓурѓев, Беровски. Еве да, Димитар Попѓурѓев. Значи тој е единствен револуционер, мислам, македонски на природбеник, кој го продал целиот свој имот и со целиот свој имот ги купил и ги наоружал борците. Кој и која формирале првата република во Македонија, а тоа е Радловачката република, Радловачко, она пијанечка република. Вие сте добар познавач на историјата. Па јас спонзорирах многу, многу, она и денеска спонзорирам многу, бидејќи тука има доста и она, речеме, она Крчовски од овде, од Владимиро потекнува, од тука потекнуваат многу. Еве ти виш, за градот Беро, од Благое Механџиски загинува.
Ова е се тука. Секоја че за вас. Видите, гледаш, убаво градче. Убаво, мирно. Овдека беше библиотеката. Чисто. Јас да ви кажам, кога одех со овците, до 8 одделение, немаше книга во библиотеката. Јас во 4 одделение сам го читал Рат и мир, Ана Каренина, Толстој го целиот читав до пред 8 одделение. Немаше, ние чекавме книга, некоја добра книга од Толстој, големите дела тогаш, нашите... Сега филмови гледа. Да, сега други... технички, да речем, умови кои им ги даваат. Сега Беров има толку жители, колку што имаше во 58 година запослени. Може да замислите колку има народ иселен од Берова. Значи, сегашниот број на жители кој остана е еднаков со на бројот запослени што ги имаше Берово 58 година. Така да може да видите колку имаме умови, колку имаме генерации, колку имаме потенцијали кои ако беа во Беро, ќе беше уште по-голем потенцијал и за ова и за и Македонија и за самиот град. По што е различно Беро од останатите градови? Што може да го издвои од останатите градови? Беро прво може да се се разликува од другите градови по тоа што прво народот е многу гостопримен. Второ, овде има многу луѓе со завршени факултети, со завршени високи образования, кои се потребни беа за сите градови, мога да речем во Македонија, имаат по некој кадар од Берово. И, дури и кога беше најголемата касарна во Источна Македонија во Берово, ние многу наши, она, да речем, малешевки се омажија за словенци, за хрвати, за Босанци, Црногорци, Срби, Албанци и така натаму, така да ние имаме и многу мултиетнички, сватовски конекции кои ден денеска се гордеат и кога доаѓаат, нема некој кој вика за кајда си, за Богородица во Беродеци. Така братство да, единство. Да. Тука се и затоа во Берово нема национализам, нема антиверски судрувања, она табака онака да се како во други градови што можеме да ги среќаваме. Овдека верувате ми сега доаѓаат, еве ќе видите, доаѓаат луѓе да летуваат од Приштина, од Гостивар, од Тетово. Така да тука сме ние како да кажам една мека која мислам дека сме единствена каде ние луѓето не ги гледаме ни по верата, ни по името, ни по презимето, ни по занимањето, професијата и тука е секој пат дружба. Значи, дружењето е еден голем филинг на малешевскиот народ. И здравствените придобивки се многу големи, Берово е на кислородна бања. Не, тоа е природниот фактор, зборе до сега за човечкиот, сега а природниот фактор е тоа што стварно малешевскиот крај, поготово од Берово и горе према Браната, према Абланица, према Клепало, најголема концентрација на кислород во Европа. Тоа баш имаше и тоа прего она финансираше една швајцарска она невладина организација и кои се баш определија да дадат и на основу тој дадоа некаде од швајцарската влада има преку 35 милиони марки во тоа време финансирани за обновувањето од во така еден јак еколошки центар да се сменат азбестните канализациони на инсталации на водот, на канализација и така натаму. Ќе прошетаме нагоре? Ајде. Илинденското востање се славеше до 53-та во Русиново, ја ќе го кажа тоа. А после го преместија во оти тука беше беше најголемиот она кој беше војводите кој ги спремаше за Илинденското востање во Крушево беше Никола Петров Рузински и затоа тука го славеа исто така Тор Илинден. Разбирате? Е. Овде првиот мост направен во Берово. Тој е направен 59-та година од беровски си струшнак, беровски инженер. И тоа представува символ на спојувањето на двата дела од Берово. Иначе тогаш имаше обични дрвени мостови, а реката беше многу поголема. Тогаш имаше многу поголеми. Например, сегашната вода, сега што ја гледаме, во
април месец, тогаш имаше таа во август месец. Водите не стана и тука се двата дела, горните дела се најстарите делови скучите. Така да овој дел овде кај сега. Добар ден, директоре. Добар ден. Како е? Добро. Нема гај. Сел ме емисија за Бево. Примаме вакцината. Добар. А? И бојте од испутник и ставија. Арна е. Добар, директоре. Чао. Фала, чао. Како беше животот во Бево, кога бевте во младите денови? Убав. А се разликува од овој сега? Е, па се разликува пошто ние тогаш се радувавме за една лимонада да се напиеш во месецот, а не се на вечерно време да не на вечер 10 да се напиеш и пива. А ние ако имахме пари за една да се напиеме во месецот да се почастиме. Обично. Игранки каде правевте? Игранки? Игранки, како да ви кажам? Игранки ние правевме во гимназијата, и ќе ви кажам еден, она преседан, ние тогаш немахме инструменти, свирихме на едно примче, јас сум свирал на сворче, на кавал, ама селско, ние го викаме сворче, селско, не, остете ги сати, се модерни. Така, и тоа, ама тоа имаше расположение, тогаш имаше волја, тогаш имаше поштовање. Ипак да ви речам, сега е добар овој народ, ама тогашната генерација, тогашното дружење, да се разбереме, тоа е ептен нешто што, како да ви кажам, не може да се, еве нашето друштво, што сме, нашата генерација, ние од прво одделение до осмо одделение, до осми клас гимназија, беме сите заедно. И сите 27 души, друштво, сите факултети завршивме. И седен денеска дружина, че имате еден прикад да го видите. От тие. Каде студиравте? Во Скопје. Во Скопје и во Сарајево заврши постдипломски на медицина. Швајцарија на дланка во македонска рамка. Споредбата е оправдана заради впечатокот, квалитетот и благодетите со кои ужива овој крај. Овде круна е планинскиот венец од масивот Малешевски планини, Плачковица и Влајна со врвот Кадијица, кој ги создал условите за најчист воздух и највисока концентрација на кислород на Балканот. Во оваа природна воздушна бања и медитативна оаза, во која, како што би рекле, познавачите на енергетските нивоа се отвараат сите чакри. И навистина е така, затоа што кислородот е вентил, а билките се арома на овој малешевски опој од бука, дап и бор, што останува долго во сеќавањата како незаборавна нота на вдишана убавина. Овде млекото, капините, малините, печурките, полското цвеќе, лековитите билки издивнуваат, се потат распослани меѓу шумската влага и сончевиот припек, ослободувајќи ги своите мириси. Пијанечкиот регион, согласно на името самиот е опој. Овој крај ги бомбардира сетилата, кои восприемаат среќа, која е услов за здравје, а тоа влегува на уста. Оваа природна аптека е регистар од мелеми под ведро небо и ги чека бербите на оние што ја познаваат и оние што сакаат да влезат во незините тајни. Овде фармацевтот станува композитор и дизајнер на даровите од природата. А ние сме почестени да бидеме директно со мајсторот. Влезете тука.
погубао? Па видите, ова е мое кач. Само по моје тој го превеше еден брачен пар. И тоа е се овдека сместено, се што има во Малшевијата. После ќе ви кажа се, кои се ствари, кои... Овој тука, лустер што го гледате, тоа е од дробеви земја. Овој, од да, Офрид. Ми е купен, а додека тој друго таму го превеше нашите она мајстори. Овдека ова слика е тоа на Свети Илија, исто видите, тука са се тие резбари. Јас формирав една, како да кажам, едуцирав една многу добра резбарска школа, де ги носев во Охрид, охриджани доваѓаш овдека, ги носев во Белград, во Белград кај на Иво Андриш внук му, беше, он предава резбарство во православниот храм на српската она школа. И исто така, истата школа на мен ми ги правеше и резбите во лептокарија, аптеката, и во трговски центар. Така да во тоа време искористив и ги едуцирав и формирав една многу јака школа на резбари. Така да можам да речем дека, видите, овие се ретки дела, и едни од сега од нив отиде работи во Англија, кај во кралската онаа такова ше работилница работи во кралскиот двор, ги реставрира ова, а додека двајца, тројца умреа од првите резбари што беа. И имаат многу големи дела, тоа се се нивни дела. И ќе имате прилика да дојдете в Скопје да ги покажам бира, маси, тие доста имаат изрезбано. Мене елекот ми се допаѓа. Елекот е многу добар. Да, елекот е, видите, елекот е, тој е од најстариот кожар во Малешевијата, тој веќе не е жив. И тој е ретко се наоѓа веќе таа кожа, тој тип на овца, тоа е стара малешевска овца, која трпела многу ладно, и затоа видите, тој е посебен. Да. И така да јас кога си дојдам тука, се она, како да кажам, со задоволство, ми прави задоволство, и сечавање на она што сум бил некој пат. Јас дедо ми го имал тако, али дедо ми имаше, јас ги имам и ќе покажи ми нивните, али он не знае од кој му е. Се наследувало. Така да они го носили летно време и зимно време. И они викале, не е крив кожухот. Вика, топло е, вика, свали го, вика, извади го кожухот. Вика, не е крив кожухот, времето е крив. Така да они, разбирате? Да. Они цело време биле со кожувче, вака, и тука секој пат биле температурите. Сега се измени температурата, последните, таа глобална промена и тука се осеќа на температурите во светско ниво. Тука во Маршевијата некаде за 5 степени поддигната температурата во последните 7 години, 8 години. Е, ова пушка е од на мојот дедо, ја не сум го затекнал, таткото. И таа беѓу првите пушки, и видите, и доста очувана, и таа е еден од најдраг спомен во мојата колекција, која ќе видите како што видите во манастирот, ќе ви покажам таа колекција што е за Никола Петровски, сега ја обезбедив. И таа ми е многу драга. Па некаде во третиот век. Елие. Иначе чекате за момент да ви кажам. Само да. Еве ги од мој дедо. И од тој дедо, еве таа е дрвена и си јадам во неа. И ова видите. Тоа и на него и он не знае од кој ги наследил. Јас си ги чувам, тоа ми е најголем. Колку години са? Преку 200 години са. Во наследство. И тие ги. И сега сите јадат од најубави во нас сервиси, јас јадам од тие. И кога идемо во ресторантот тука, јас си ги зимам нив. Thank you.
Зверово е матица на цркви и манастири. Овде природата е осветена со сакрални градби, под чија стреја се прибираат верниците на молитва и на големи црковни собири. Црквата Успение на Пресвета Богородица се наоѓа на патот кон Беровското езеро, во грлото на брегалничката Абланечка клисура. Започнала да се гради во 1972-та, а била завршена во 1975-та година. Изградена е во стилот на византиско-македонските цркви од среден век. На ова место, пред да биде изградена денешната црква, имало друга црква, посветена на Успение на Пресвета Богородица, која била обновена и прилагодена за монашки живот, па со тоа е преобразена во машки манастир. На 28 август, православниот христијански народ го прославува празникот Успение на Пресвета Богородица. По тој повод, на тој ден, секоја година, Берово е домакин на црковно-народниот собир, кој што се организира во манастирот Пресвета Богородица Источен Петок. Овде доаѓаа луѓе од сите краеви на Македонија, од диаспората и од светот, со бројност и до над 15.000. Во манастирот, жителите на градот домакин организираат масовна прослава во чест на празникот, при што секој од посетителите, поклоници, оддава почит на Богородица и учествува на свечената трпеза. На тој начин се продолжува традицијата која трае веќе десетина векови. И ден денеска останува мистеријата громот, кој удри на 29 август 1996 година, среде празничната трпеза, каде што однесе, како што оттогаш велат курбан, 9 животи и повреди 50 присутни на прославата. Едно од можните сценарија е преместувањето на празникот за еден ден, од среда во четврток, со што се поместила и трпезата од посна во мрсна, која и ден денеска се толкува како греф. Но има и такви кои се подпираат на научните толкувања, кои причината ја бараат во бакарот на котлите, кој ја привлекол молњата како атмосферско празнење. Мистеријата останува, но не непријатна, само како опомена да бидеме предпазливи со чисто срце и без предумисла, и секако со малку знаење за законите на природата. Одличен домакин си, морам да ти признам. Абе, видите, овдека, во оваа стаза, пошто рековте домачин, со многу тука, со многу амбасадори, па тука бил чак и генералниот директор на Pfizer, тоа беше некаде 84-та година. Беше тука, беше гостин на Алкоид, а ја работех за кемофармација, и бепме овдека. Значи, малку патот беше лош, неучени на вакви патишта, али кога дојда, некој вика, се исплати, вика да дојдете да видите едно такво стварно природно убаво место, топлина. Видите, овде ке стварно убавина. Инаку ние сме на Веровското езеро. А, убава недопрерна природа. Сонце ни се погоди, времето. Вистинско уживање. Природата овде многу дала. Дала многу и лекови, а вие за тоа малце повеќе ќе ми кажете. И за поврзаноста на природата и лековите со тоа што сега е зегин. А овде ке има околу 374 врсти на тревки, кои сте автохотни, кои ги нема на друго место. Mm-hmm. И по тоа се разликува и беровското сирење, беровските производи, бидејќи се
на посебен простор, во посебно тло растени и меѓу себе опрашувани тие на интимни, да речем анонимни реакции меѓу самите цветови за време на вегетацијата, което им е добро познато на биолозите. И тука имаме многу, како да кажем, квалитетен избор и редок, пошто рекох аптоходни са, да се справуваат лековити билки. Овдека, од овдека, оделе на Рилскиот манастир ги едуцирале познатите травари од памти века овдека. Биле едуцирани, они се едуцирали, ги едуцирале во Рилскиот манастир. И затоа видите овдека има многу, многу познати мелемини, што ги викаме на малишевски, она јазик. Тие се применуваат и ден денеска, пренесувани се од колена на колена и ќе видите дека многу еве сега јас гледам, не ги нема овие сега што ги продаваат тие, али по сабота и недела ќе видите од Куманово, од Тетово, од Прешево доаѓаат, од Бугарија доаѓаат, од Скопје веќе и другите блиски градови доаѓаат и тука ги купуваат. Така да тоа не. Кој се од кој можете народни лекови да издвоите од Беровскиот крај? Што па се има най... многу, види, има вака да така, прво има многу добар за речеме за рани. После они ги правеле на пример за илинденското востање и за четата на Јане Сандански се правена точно во Русино се правели мелемите. И тука доаѓале лековите нивни, после млечни многу производи, млечните производи правеле здрава храна. Була маш прочуено од Малешевски како храни, како лек. Да, после тука биле она боров метод бор, кој е многу добро примен и се применува и денеска кај болните го сечат, кај болните од бронхит, од кашлици и така натаму. Пото имат доста тука исто имат плодови кои се тинктури ги прават. Под разни имиња, обично ги прават како фамилијата која го прави во тоа време, иначе рецептурите са, тоа се смесите од кантарион, од сбрека, од ела, од јасика, од црн, она, трн, од глок, од дренови, од липи и други многу, како да кажем, познати треви кои се веќе и во нашата фитотерапија применети и од страна на университетските професори кои се на нашите простори и ги има многу и во нашите учебници како поготово едновски тука ја би го истакнал посебно Захариев магистер Захариев Илчо кој ја има многу проучена малешевијата и тоа е редок има околу 340 емисии снимено баш на Штипската телевизија, ги има снимено и тие се многу едукациони и ние ги превземав миних. Порано внимавале на своето здраве, колку внимава македонскиот народ сега на, не, на своето вака, здраве? Не, и во Малешевијат веќе не се пази. Срамот е малешевец да јаде паштета. Дали миш? Прво паштета која не знае ни што има, како има, или да јаде кубасици, тие вршли и некои други конзервирани производи. Кога овдека има го најбавото месо, го има најбавите јајца, ги има најбавите градинарски култури, овдешен пипер, овдешен компир прочуен, овдешни јаболки. Тоа е рудно богатство, би рекол она на Малешевијата. Да, здравјето се чува првенствено преку храната, понатаму. Здравјето влегува преку устата. Така е. И ние тука затоа и ние Зегин го формираме ланецот на Healthy Food продавниците. Само... Извинете, Зегин од каде е името? Значи Зегин значи е тоа име. За здравје за сите. Добро, здраве. Да, за да зборуваш за здравјето треба се едуцираш. Ти не може да, само едуциран човек може да зборува за здравје. Не може, тоа не е занает, тоа е наука. Мислам, тоа е едукациона, како да кажам, материја. И, значи, здравје, едукација. Веќе кога се едуциран, тогаш можеш да гарантираш за здравјето.
Е, сега вече кога си, се завата за здравето, кога си едуциран, сега и кога гарантираш, должно се и да информираш, да не биеш себичен, да го пренесеш на другите и сето тоа дава надеж за сите болни. Значи, здраве, едукација, гаранција, информација и нада се возеги за болните. Е, тоа е она, и тоа е заштитен она бренд и ден денеска ми барат многу да го, еве сега франшиза даваме за Косово, чак даваме за Пакистан, она франшиза ми барат за Пакистан. Едни она тамо и за Индија. Ти имат некоја корпорација веројатно фармацутска. И сами од збор некако повеќе звучи добри, прифатлите. Рековте Zegin Healthy Food. Како иде со здравата храна? Па ја да ви кажам, сум изненаден што добро и моето присуство Беро го најдобро прифати и ресен. Двата града се кои најдобро го прифатија она здравиот начин на исхрана. Добро не имаат устови, свесни се бидејќи е САРС има една друга патологија бидејќи од прсканите јаболки многу се континуира земјишта. Овдека молешивите гледате, овдека сега кога ќе почне да цвета пролетта, вие не знаете колку ќе сретнете она цветни плодови. Овдека видите се секоја трека представува еве пофитот ова, се представува некоја како да кажам еве на пример ова за простатата, овој терен, овој трн, силмаринот. Не знаат дека е од тој трн силмаринот. А еве го ние го газиме. А луѓето го купуваат во апотеката. Така да има многу луѓе во природата да си ги наат своите лекови. А видите, гле, еве овдека на пример гледате флаши, кој тоа е не само кај нас, секаде идете по Грчка тони. Јас сум бил на Исланд да се разбереме и таму китови кога наводјат 30-40 тона. Во китовите наводјат пластика. Мислам не во еден, него кога ќе ги тоат по 30-40 тона. Во тие големите китови по 500-600 кило се наоди. Ова, како да кажем, пластика која не може хемијата да рециклира, камо ле некој метаболизам, некој организам на било кој животен орган. На времето собственикот на Pfizer шетал овде, сега да дојде да се прошета, мислам дека ќе го пречекаат како Господ. Епо да, да. Тоа беше едно време да ви кажем, он кога дојде, ние да му покажеме она присуството тука да се она докажеме како гостопримник, кога шедавме 10 дена, кога ја вративме посетата со генералниот директор на Алквит и од Кемофармација, и он само рече, јас имам само 5 минути со вас. И, а после, разбирате, ми чека, ние со него колку време, али сепак ни даде, еве, ни даде по протокол, еве, возеш, еве, она, ќе шета по Њујорк, таму ни даде он да. Исто така 7-8 дена беме гости и ни ги даде први представ нивните фабрики, нивните институти, Мајо клиниката ја гледавме тогаш, видовме многу поразвиени се, далеко. Е, видите се, тука гледате, и горе Муша, таму е границата. Што ја гледате тоа таму горе? Горе скрос на брдот. Да. Овде ке една рамница, па ќе следиот пат дојте, ќе идеме горе да видиме. Видите са, еве сега вода, да знаете, значи вода има 35 од четвртина од водата кога ше е браната. Така нешто, 30%. 60-70% нема. Оти горе. Обшто сите водостои се паднати. Не, сакам да кажа према нивото на браната. Шо праш? Кучето да не каса, не? Не, оно е задушено само да го кажа. Да, здраво. Веќе добро се познаваме. Најдобар мирис, вкус и нова фантастична наградна игра на Елит Кафе. 60 велосипеди, 10 фрижидери, по 30 телевизори, микробранови, правосмукалки и многу други награди. Провери дали твојата кисичка е добитна и на здравје кафе со Елит Кафе.
Vinska tradicija. Skopsko vinogorje. Беровските убавини има каде да се огледаат. Во езерото се пресликуваат пейсажите сбогатени со небесните авантури на облаците. Тие пловат врз разбрануваното сребро над површината, оживувајќи ја сликата. Наречено Беровско или Ратевско, заради близината и на двете места, Вештачкото езеро ја заокружува и потенцира Малешевската убавина. Поради поволната местоположба, чистата и недопрена природа, наоколу гравитираат туристичките капацитети и атрактивните излетнички места, како Абланица и Суви Лаки. Овде риболовот е спорт и тренинг за трпение, по добар улов од пастрмка, шаран, клен, мрена или караш. Ако Берово си го добило името заради луѓето кои се збирале или се берат во Малешевската котлина, тогаш овде околу езерото се берат риболовците, кајакарите, велосипедистите и сите мераклии по адреналин, фокус и дисциплина.